ќе почувствувате како цел живот да сте другари со него. Ова пари вредат. Најмалку 2-3 евра. Благодарам. Немам појма како живот сум да забравам. Иако со Влас Маневски се знаеме од далечна 1983, а таму и Фиданчо Младеновски, јас, Васе и Фиданчо првија започнавме хумористичната емисија на тогашното радио Делчево ЦИИ, Центар за издавачка дейност. А сега центар се центрите за издајства. Нема се издавање. Мислам дека сега е време за една песна која во последно време стана неформална химна на Македонија. Таа песна ќе ни донесат, ќе ни отпеат со срце и душа Драган Колевски, музичар и наш драг пријател, Драгане Колевски. Некъде
Ансар, но ова промоција на оваа прекрасна книга Македонските состојби на господин Васил Маневски. Сакам да му честитам и да му посакам уште многу вакви успеси во иднина, многу вакви издања. Човек кој што твори за нашата Македонија. Да го поздравиме. Драга, не остане тука, а сега би те замолил референдот акапела. Кој сака може да ти се придружи. Само референдот акапела. Ајде, кој сака слободно може да му се придружи. Најгласните ќе добијат по една книга со подпис од автор. Ајде, кој сака? Со попус. Кој сака? Со попус. Не со попус, гратис, каков повек. Кој сака да се придружи? Ајде, Сите заедно. а јас терца јас. Тука јас терца ајде. Ајде. Може? Заедно. Ајде, 3, 4. Векови, заедно ке минеме, древна земјо македонска. Така е пишано, ништо да не бидеме, ти без мене, јас без тебе. Векови, заедно ке минеме, древна земјо македонска. Така е пишано, сестро, ништо да не бидеме, ти без мене, јас без тебе. Инаку ова е еден од апсолутно најдобрите текстови. Ова е текст на драг пријател Ѓорѓи Барбаровски, кој за жал не е член на Друштвото на писатели на Македонија. Инаку ми представува големо задоволство да се пофалам дека во антологијата на поговорки, убави мисли, афоризми и цитати за љубовта, жената и бракот од антиката до денес, работата во љубовта и вистината, која работи на Јас и Христина, со своји мисли за љубовта, жената и бракот е застапен и Ѓорѓи Барбаровски. Апсолутно нашиот најдобар поет според мен. И композиторот брат му биле Миле Барбаровски. Драгане наистина ми го развојува денот. Односно, нема... Пречеш да ми ги претвори во ден. Добро, полека ќе се приближуваме кон крајот. Тука е членот на Сдруженијето на роднокрајни автори пијанешки глас Круг Николовски, на кого за кратко време во август има правиме и промоција на книгата за Косово Дабле, монографија за Косово Дабле. Ја чека 4-5 години, ставно ми викат, ама Беко, кога ќе биде, дали ќе ја дочекам жив? Еве пак не Круме, накратко 2-3 збора за Васил Маневски. Може ти 5-6, па и 10. Јас не можам да се слушало. Не можам да сум толку веш како овој кичец. Меѓутоа, јас ти кажам нешто што малку го знаете, а за Маневски сите многу кажувале и 3 дена да кажуваме малку ќе биде. Југовитропан го нема 37 години, ама има тројца југовитропанци. Фиданчо Григоровски, јас и овој Миле Кичец. Него го викам по оне Зоран Милески Кичец, од одишто место се откичам. Со Васко се познаваме 50 години сигурно и у оној, како да кажам, тежок еднопартиски бюрократски систем,
И аз бях ВД директор 6 месеци, толкова беше по закон, толкова и сега. Сега и по 5 години има ВД директори. И в моят мандат поделихме там 10 рачни часовници от най-ефтините за работници, що поминали 10 години. И овој, мой приятел, ни 5, ни 6 во Нова Македонија ме наскакал од глава до петници, фирмата пропаѓа, овој директорци били саати, поклони. Ама не му шутам, така беше. Така беше, значи можеш да напишеш, тогаш сега, ајде да те видам, критикувај го водачот на твојата партија дали можеш. Можеш да мамаш по ние другите, што не са твои, ама по твоите одмах ќе ти речат, овој отиде од другата страна. Има еден виц, Боже сте го знаете, вика, жената може да се пожали на швалерот од сопругот. Ај обратно, нека се пожали на сопругот од швалерот, дали може. Со Васил Маневски, 2000 година, тој како главен уредник, го отпочнавме, мислам, не прв пат не го обновивме пијанешки глас, немаше доволно средства, после 20 броја сгасна. Тој е неуморен, а јас се надевам дека ипак монографијата за Шопјето ќе излезе јако 5 години чекам овој кичес да ја заврши. Ајде да не должам за поздрав за сите. Ако сакаш, можеш да оставиш капата, да си го вземеш микрофона.